Здраво си, тоа сум јас, Дмитри Мастер, и во овој видео, како што гледат по наслов, снимаме GTA San Andreas епизода 2. Тоест, не, епизода 3. Да, епизода 3 е воа. Затоа што минатата епизода барав 15 лайкови и помина, мислам, 20 таа епизода. Така да, на ваа епизода 20 лайкови за четврта. Тоест, за четврти дел или четврта епизода. А сега, у денешното видео ќе извршиме некои мисии и не знам, одамна не ја играено и да ви кажам дека може би овие период малце по-редко снимам следната, не знам во видео колко ќе испадне, но би требало ако испадне ваа недела следната недела да има еден нов сериал и затоа малце по-редко снимам, но добро, ќе видите кој ќе испадне. Ајде одма да одиме на оваа мисија. Воја ќе го скипниме и мислам дека треба да тука треба да одиме. Окей, разврв. Значи сега почнуваме да возиме, само да изгасам музиката. Е така, супер. Се надевам дека убаво ме слушате и убаво се гледам. Кај заминав ја? Чакай, значи сега тука треба да завртиме и не знам шо е мисијата. Сега ќе видиме. Мислам дека намо, т.е. не можеш сега да видите. Добро, гледам кај треба да се оде. Дали сега тука нешто ќе се тепам или не знам шо. И сега шо треба... Аха, окей, значи треба да се тепаме. Па. Гореш? Мислам, добро, во ако беше мисија, беше прелесна. И сега... Аха, намо треба да ојме. Дали со колата или не? Окей, со кола ќе ојме. Иначе... не знам дали знаете, мислам дека ви имам кажано, ама никош до сега немам цела GTA San Andreas завршено и да, мислам дека кажеш по прва епизода и овие сериал ќе ја завршам прв път цела, се надевам дека ќе ја завршиме, затоа оставите лайк и субскрайб и да, на 400 субскрайбер ќе има еден специјал, нема да биде песна, ама ќе видите, интересно би требало да биде. Аха, сега пак треба нешто да се убиваме. Не. А ќе му убие? Не. А како вака? Не можам да го намерам. А не, јас сум мртов. А каде? О, добро, вие се тепа. Па бега, ајде, ела сега, му, ела. Ела сега. Добро, сега и полиција не брка. Окей, треба се вратиме. И на малце ваква сум, хелп. Полиција, не! Бегај. Шо направи се? Абре, ајде, умри. Ајде ти качуј се. Не, од колата ќе ми изваде. Добро, ајде, бегам. Добро, ва беше прелесна мисија, мислам, дали ни требаше 2-3 минути да решиме, но добро. Се надевам дека ќе добијам пари за тоа што ми требат. Не добив пари. Зошто? Но добро, мислам, не ни требаше да добијам пари за воја полесна мисија. Само додам да зачувам и продолжувам со мисиите. Кој ме на наредна мисија, не знам каде е. Да, пак имаме тука мисија, тука не имаме, така да тук чуваме. Окей, не ја знам ваа мисија. Не знам ни шо треба да се прави. И ето, стигнаме. Аха, треба да се бркаме сега со вие. А окей, а вие пупе. Па. Мислам, не знам зашто мене ме сте вие за возач. И ја вака изгледа, треба да ги ударам. И вие ми помага, добро, тоа е супер. Во добро беше. Буквално полиција? Не, мене во не ми се верува. Гледайте, тука до нас полиција, ни се пукаме. Они
хака си стоят, мислам. Добре, знаем какви са гета игрите. Айде, умри. А също мене не ми дават да пука, мислам. Хайде да съм по-прецизен. Еве, исто, значи полиция мине. Не съм. Малце не изгледа реално, ама добро. Не дека некоя гета игра е реална, за сега. Ете се запалия, така да я треба да бегам. Ела ти се, е така. Уби членове паласа, сега отма. Ка избегам я, се крие тук. Хайде, убийте го. Значи буквално, гледай. Ах, супер, значи сега кой ми извади, добър. И сега, да, значи сега трябва да се вратим на. И да, ето и вам мисия бързо да завършиме, така да че извършим още една. Уу, $200, добро, то е добро. И сега трябва да одам да зачувам вам мисия и се вратиме да извършим още една. Окей, някой ни звъне. Аха, свит, добро. Хайде да видим шо бар свит. Аха, сам мислам дека треба да одиме да ядиме. Добро, айде бъде да го скипнеме и... Аха. Окей, не треба да одиме да ядиме. Мислам, не пратав шо зборуват. Така да... Айде, скипни се. Да зачуваме и дойме на още една мисия. Се надевам дека не е дълго видеото и дека не е кратко. Нека от 12 до 13 минути мислам дека е таман. Е така, айде сега одиме на още една мисия. Вани е трета мисия поред това видео. Да видим сега, що ще трябва. У, някой хеликоптер. Иначе напишете ми в коментарите дали сакате после GTA San Andreas да снимам GTA 5. Дали сакате на коя друга игра или GTA 5? Това напишете му го в коментарите и я стигнаме ние. И сега не знам що трябва да правим тук. Освен мислям дека знам, да, тук сега трябва да учиме да пукаме. И сега какво трябва да го погледам на... Окей, има други? Аха, окей, сега три трябва да погледим и то е прелесно. Добро, добро, айде, знаеме дека ти можеш. Я сега я трябва да поговорим, мислам, я можем и за пушка, ама окей, зож да си трошим куршуми. Вака и айде, супер. Аха, това е у стилот на Grow Streeterите, ако така се вика. Окей, сега това трябва да направим и това не е толкова тежко. Айде! И сега, аха, трябва вака, как се правеш едно да клекнеш? Не тук, не е ни тук. Ц, аха, на Ц, да. Окей, и сега вака, значи го пукаме, вака. Супер. Аха, значи сега трябва да запалим ваколото. Айде, вака и ето, готово. Сега трябва Big Smoke да го отнесиме до Кайнего и мислям дека е тоя от ва мисия. Не знам дали да вършим още една, затоа шо не знам колко че трае следната мисия и дали че биде кратка или може някоя по-дълга. Затоа следната мисия да оставим за наредното видео. И кай беше само тука негде, да е него, се надева можем да поминам, е супер. И тук се паркираме вака и готово. Значи сега трябва, значи добро не е тоя два мисия. Или, не е завършена мисията, така. Мислам дека сега трябва и да, то бинко мислам дека беше за облака или така нещо. И да, еве, да, мислам дека е за облика. Да, ето. Супер паркирание, мислам. По-убаво не можеше. И ето, че застанем и да видим шо имат и дали я въобще имам пари за тоа.
сатови имат и... Војна су го знаел. Тоест, не, чекай. Охо, не, не знам како... Чекай, користи го, не, оке? А, спейс, оке, моке. Ручни сад. Хајде ручни сад да бием. Оке, шо е воја? 15 долари, нема шанс. Не, не на воја. Значи, некој женски розов сад там ми дават и 15 долари, не. Назад. Ајде да видиме. Да видиме научари какви има. Па. Еве ај во да видим шо. Оке. Тука има ли нешто добро што продава што вреде да се купи? Значи, не во. Да видиме, може има и нешто друго. Не се знае. Еј, мислам дека во е убаво. Чекај. Да, војка, а не, а некој, не, немам појма, ма знам шо е. И де да видим. Па, не вакво, не ти бара вакво. Ај вакво, е вече, окупме во. Спейс. Е, воа че го нос. Накво гусарско. А иначе не е тоа што пише. Значи, добро. И ајде уште капа да видим какво е. Зелена, да. Буквално личам на гусар. Значи, еве. Чекај бре, CJ. Ајде, во че окупме. И сега че видите. Ајде, испаќи. Сега че видите колку личам на гусар. Значи, еве, ајде, кај ще дека не личам. Значи, со тоа капчето зелено и во гусарското, буквално на гусар личам, ама добро. Сега ќе испаднеме и би требало тоа да е тоа два мисија. Сега ќе видиме да ете. И дури не ни дае ни пари, ама добро. Потрошив, мислам, 30 долари тука. И да ете. Пак на која музика ми се пушти, на која ридам и да... Еве тука се професионално паркирање. Значи, по-професионално здравје. Ајде бре. Заборајав дека... Ништо. Заборајав дека треба да одам да зачувам. Оке, разбрав. Ајде, ете. 4 мисии у два епизода. Знам дека ќе бие малце предолга. Ама тоа е. И не знам дали ваја мисија е некоја долга или така, како вие по-кратка. Вие скроз го сгрешив патот. Мислам дека сега тук ќе има едно покање. Да, да, мислам дека е таа мисија. И сега видите. Значи вака, рушиме бандерата и се паркираме. И пак ја ќе возам. Да, таа мисија со покајањето. Мислам дека знаете. Мислам кој има игра на GTA San Andreas. И сега јас треба да возам тоа. Пола веќе се го истрошил. Ова мисија ја че изгубам. Освен два како не ги газам. Нема шанси да не преживее колата. Вие па вика уште и по... Тоест вика по уште да одам, тоест уште да одам да се пукаме. О, нема шанси да... Да... Се одам и тука и знам дека ќе има и понатки уште едни мислам. Нема шанси... Сите ги се обазил. Да, мислам дека си. Па, уште колко има, нема шанси да издржиме ваа мисија. Значи, сигурно ќе одам уште еднаш да вршам. Ајде, убијте ги. Не мора се ја да правам.
И вие ще отстой. Аха, треба сега да бегам. Опа, сега и полиция, ама добро. И колата не чуре, а я кажа, що знам да возам, сигурно да че стигнам до Гроу Стрит. Освен ако не има от тук и не, и добро, не му има вакво, ама не знам дали да одам да не пухна колата, па после от поново. Ай полека, че пробвам да се спуща. Е, супер. Значи, ако ударим още еднъж, пука, така да... Окей. Okay. И шо нема се... Аха, мислам да сега тук, че поправиме, да... Е, па супер тогаш. Нема се... Не! Добре, значи пред гаража, че ми пукнеше. Супер. Добре, боята не... Окей, тоя тегията е Сан Андреас. Се врачаме сега у Гроу Стрит и морам да зачувам. И да, и мен сега ми текна, ако умра в нова мисия, ще требаше и мината пак да върчиме. Затова не заборавайте да зачувате от кое че извършите некоя мисия. И сега аз нема да одам на Цървенто. Или трябва да одам да... Аха, трябва да одам. Се надевам, нема нова мисия да ми да. Сам дека видео е малце предолго, ама тоа е, що да правим. Добро, 500 долари, тоа не е лошо, супер е. Окей, тоа било тоа за ова видео. Се надвам дека ви издопадна. Оставете лайк и субскрайб, а ни се гледаме во следното. Поздрав!